Добри ден. Good afternoon. It's good to be back in your home again. Добро е да се биде повторно кај вас дома. We've been going through what I call the laws of health. Ние одиме низ законот на здравјето. We've looked at diet, Досега ги погледнавме исхраната, exercise, физичките активности, water, водата, sunshine. сончевата светлина. Now we're going to start on a thing called temperance. Сега ќе гледаме на нешто што го викаме самоконтрола. And most of us struggle with that law. Поголем дел од нас се бори со овој закон. Because life is about choices. Затоа што животот е помеѓу два изборите. And sometimes the choices are almost overwhelmingly against us. Некогаш изборите се толку јаки и против нас. But let's look at temperance in two different ways. Ајде да гледаме на умереноста од две различни страни. Temperance is doing the good things we do in moderation. Умереноста прави добри работи во нашето живење. We can over-exercise. Ние можеме да претераме во вежбањето. We can get too much rest. Можеме да земеме премногу одмор. Too much sunshine, that's called sunburn. Можеме да бидеме изложени премногу на сонцето, што велиме дека сме изгореле. We can work too long. Можеме да работиме премногу долго. Causes stress. Што предизвикува стрес. Some people talk too much. Некои луѓе премногу зборуваат. And eat too much. Некои јадат премногу. We need to do these things in moderation. Значи сите овие работи треба да бидат избалансирани. That's one side of the equation. Тоа е едната страна на тасот. The other side is completely avoiding those things which are not good for us. Друга крајност која што може да биде е значи избегнување на оние работи кои што не се добри за нас. Narcotics. Наркотиците. Gaming. Значи играње игрици. People with their little cell phones out playing games all time. Луѓе кои што на своите мобилни телефони играат разни и долго време игрици. Eating too much. Јадење премногу. Alcoholot, which is a killer. Кој што е убиец. Tobacco. Тутунот. Now, I can empathize with those of you who struggle with tobacco. Јас се сочувствувам со вас кои што се борите со тутунот. I did too. Затоа што и јас сум се борел. But on April the 1st, 1973, али на 1 април 1973 година I smoked my last cigarette. Јас ја испушив последната своја цигара. So why do I remember that date so well? Зошто го памтиме тој датум толку добро? Because it's one of the best decisions I ever made. Затоа што тоа е една од најдобрите одлуки кои што некогаш сум ги направил. I became a very competitive marathon runner. Станав еден добар тркач во маратон. And then caffeine. Тука и кофеинот. The world's most used psychoactive drug. Најмногу користен психоактивна дрога во светот. Okay, so we need to be temperate about all things. Треба да бидеме умерени во сите овие работи. If they're not good for us, ако не се добри за нас, we leave them alone. Треба да ги оставиме по страна. Which brings me to cow's milk. Ова ме води кон кравиото млеко. You know, I drank a lot of cow's milk growing up. Јас додека растев пиев многу кравско млеко. But now we're finding what happens when cow's milk protein is broken down. Али дознавме што кравиото млеко прави кога ќе го испиеме. As that casein is broken down, it becomes what we call casomorphin. Кога ќе го испиеме, казеинот во нас произведува морфин, which can have terrible effects upon young people. Што може да има лоши последици над младите личности. Matter of fact, some doctors are thinking it causes two main childhood problems. Некои доктори сметаат дека прават два главни проблеми кај децата. Autism, аутизмот, and ADHD. И ADHD. Yeah. These are big problems in our young population. Ова се големи проблеми кај младата популација. But if they're drinking a opiate type substance, тие на некој начин пијат
супстанции кои што се како опиум за It's a нив. problem. Тоа е проблем. Researchers did a very interesting experiment. Истражувањата направиле еден интересен експеримент. Had 3 cages of rats. Имале 3 кавези на глувци. In one cage, they fed them the typical teenager's diet. На едните во кавезот им давале типична храна која што ја користат децата. Highly refined foods, Рафинирана храна, highly fat foods, мрсна храна, highly sugared foods. храна со многу шеќер. Yeah, we got some salad in there. That's good. Имало тука малце и салата што е добро, But in each cage, they had 2 sources of water. али во секој од тие кафези имале различни извори на вода. Just plain water Само чиста вода and plain water that had 10% alcohol added to it. вода која што е помешана со 10% алкохол. That's the only difference. И тоа е единствената разлика. And then they noted how often these rats drank the alcohol. И тогаш приметиле колку често овие глувци пиеле алкохол. 52.9% of the time. 52,9% од времето. Now you might say, well, that's about 50-50. Некој може би од вас ќе рече, па тоа е пола-пола. That was just what happened. Али што се случило? Well, but remember, there's a second group. Али приметете дека тоа е втората група. And they were fed food made for laboratory rats. И тогаш им послужувале на главна храна која што се користи за ставарците, за глувците кои што се наоѓаат во лабораторија. Same water choices. Исти избор на вода. How often did they drink the alcohol? Колку често пиеле алкохол? 18% of the time. Само 18% од времето. That's about a third of the first group. Тоа е скоро третина од првата група. But there's a third group. Али постои и трета група. If I were a rat, I would be in the third group. Да сум глувче, јас би бил во таа трета група. It was a total vegetarian diet. Тоа е тотално вегетаријанска исхрана. How often did they drink the alcohol? Колку често пиеле алкохол? 2.7% of the time. Само 2,7% од своето време. So what was the researchers' conclusion here? Кој е заклучокот на овие истражувачи? The more exciting the diet, Колку е по-возбудлива исхраната, or stimulating, I could say, или подобро да кажам стимулирачка, the more they're looking for something else that will stimulate them. помалце ќе гледате кон она што ве стимулира. Vegetarian diet is the way to go. Вегетаријанската исхрана оди во токму тој правец. All right? A study done in a prison. Истражување кое што е направено во затвор. There was a psychologist who was in charge of trying to help these prisoners adjust to being civilians someday. Биле вклучени психолози кои што требале да им помогнат на затворениците за да еден ден можат да се вклучат во општеството. So she told the leader of the prison, let's remove all the junk foods. И тогаш им кажала на главниот во затворот, ајде да ја тргнеме сета таа лоша исхрана. He was afraid they'd have a riot on their hands. Тој се плашил дека ќе има побуна во затворот. Getting rid of all the sodas, Да се тргнат сите овие газирани напитоци, refined foods. рафинирана храна. He was worried, Тој бил загрижен, but he did it али сепак го направил. immediately. Веднаш. 82% fighting amongst the prisoners. 82% борба помеѓу затворениците. 77% less stealing from each other. 77% помалце крадење помеѓу затворениците. 55% less refusal to obey orders. 55% помалце одбивање на наредби. And 65% less damaging property. И 65% значи помалце оштетување на сопствеништво. All from that one change. Само заради една промена. But this same psychologist did another experiment. Али истите овие психолози направиле уште еден експеримент. Diet and behavior connection. Исхрана помеѓу однесувањето. And she was looking to see if they could solve some of our major problems in our society.
И тие гледали како може да се реши главниот проблем во нашето општество. Depression. Депресијата. You got any depression here? Може би некој од вас е во депресија овде? A lot of depression. Има многу депресија. All right. Other things. Други работи. Okay. Having bad dreams. Лоши соништа. Confusion. Збунетост. Can't remember stuff. Не може да се запамтат некои работи. Tired all the time. Цело време уморни. Violent mood swings from happy to mad, happy to mad. Разлика или движење помеѓу радост и лутина, цело време движење помеѓу тие две работи. So she said, let's try the same thing we did at the prison. Ајде да направиме иста работа со оно како што го направивме и во затворот. All right. First thing they did, Прво што направиле, removed all the sugary junk foods. значи ги тргнале сите сладки нездрави храна. Sugar's a poison. Шеќерот е отров. Then they removed all the things that are connected with caffeine. Ги тргнале сите работи што се поврзани со кафеинот. And that includes chocolate. Дури тука го е вклучува и чоколадата. And then removed all the refined carbohydrates. И тука се сите рафинирани јаглерно хидрати. That solved all of those problems. И ова ги решило сите проблеми. And these are problems that every society deals with. И ова се проблемите кои секој општество се бори со нив. The solution is right there in front of us. А солуцијата е еве тука веднаш пред нас. A study done up in the northeastern part of the United States. Истражување кое што е направено во северниот дел во Соединетите американски држави. Looking at rats and Oreo cookies. Поврзани со глувците и Орео благите. You got Oreo blogadays over here? Дали ги имате вие овие Орео кај вас овде? It's a very popular cookie in America. Ова е еден од многуте популарни колачи во Америка. But they found that it was addictive as cocaine and morphine on those rats. Тие заклучиле дека се толку адиктивни, значи ве врзуваат кон глувците. And every person I talk to about these particular types of cookies, А кога зборувам со некои луѓе специјално за овој тип на колачи, I ask them this question. јас ги прашувам едно прашање. Can you eat just one? Дали можете да изедете само еден? Say no. Не. They'll eat the whole package of them. Тие изедуваат цела една пакетка. They're so good. Тие се толку вкусни. Now, do they have cocaine and morphine in the cookies? Дали имаат кокаин или морфиум во тие колачиња? No, it's the high level of fat and sugar combined. Значи комбинирано е помеѓу висок ниво на мрсна храна и шеќер. You can go to a restaurant. Вие може да отидете до ресторанот. And if they put a lot of fat and a lot of sugar in their food, you're going to love that food. А ако ви стават многу мрснотија и шеќер во вашата храна, вие ќе ја сакате таа храна. So they're going to have a lot of fat and a lot of sugar in your food because they want you to come back and buy more. А тие ќе го направат тоа, значи повеќе да ви стават мрснотија и шеќер, затоа што ќе го сакате и повеќе пати ќе се враќате во ресторанот. There is an elementary school. Ова е едно основно училиште. The teacher got 2 cages with mice in them. И во тоа основно училиште учителот донесол 2 кафези со глувци внатре. One group of mice got regular mouse type food. Едната група на глувци имале регуларна исхрана за таков тип на глувци. And they were well-behaved mice. И тие се однесувале многу добро. They loved to play with each other. Тие сакале да се играат еден со друг. They kept their cage neat. И го чистеле својот кафез уреден, чист. They would all sleep together in a little ball when they were sleeping. А кога оделе на спиење, тие биле здружени како една топка. Then there was a second group. А тука постоела една друга група. They fed them junk food. А тие ги хранеле со ѓубре храна. High sugar, high fat. Многу шеќер, многу мрсноти. And they noticed what those rats did. И забележале што овие глувци правеле. They didn't like each other. Не се сакале еден со друг. They
tore up their cage. Тие го растурале кафезот. And one day, И еден ден they got in a fight. почела една борба. They killed one of their friends. Тие убиле дури еден од своите пријатели And they ate it. и го изеле. Something wrong with the diet. Нешто лошо е во исхраната. I talked about two studies by Dr. Barbara Reed. Зборува за две истражувања од страна на доктор Барбара Рид. Well, she visited a high school up in one of our states in America. Таа посетила едно средно училиште во една од државите во Соединетите американски држави. Worst high school in the state. Најлошо училиште во таа држава. Students were always fighting with each other. Учениците се тепале едни со други. Or they would beat up their teachers. Или ги тепале своите учители. Classrooms were uncontrolled. Училници кои што не можеле да бидат контролирани. Very few people graduated. Многу малце ученици кои што го завршиле тоа школа. The school was so bad. Школото било толку лошо. They hired a policeman to patrol the hallways. Тие дури унајмиле полицаец кој што би патролирал по ходниците во школото. That's bad. Тоа е навистина лошо. Barbara Reed goes there. Барбара Рид заминала таму. She asked the headmaster, I'd like to take over the feeding of the students in this school. Барбара Рид кога заминала таму го барала директорот да види каква храна се подготвува за учениците. And she says, my husband and I will pay for it. Мојот сопруг и јас ќе платиме за исхраната. Well, that's the right word. He says, go ahead, feed them whatever you want. И тоа е вистинскиот збор. Хранете ги со оно што вие сакате. First thing they did. Прва работа што направиле. And I don't know how it is here in Macedonia. Не знам како е тука во Македонија. But in American schools, you got vending machines. Во Америка ви имате овие машини од кај што можете да земете работи. Sugar drinks. Значи пијалоци со шеќер. Fatty and sugared foods. Значи мрсна и блага храна. First thing they did, got rid of them. Прво што направиле, ги тргнале овие работи. Second thing they did. Втора работа што направиле. Anything that had artificial flavorings, colorings or preservatives. Се што имало вештачки, значи бои, вкусови и други работи. They got rid of them. Ги тргнале. And then they prepared them a basic vegetarian diet. И тогаш им припремиле, подготвиле основно вегетаријанска исхрана. Now, because of state laws, али бидејќи државните закони, they had to offer them meat. Тие мора да им понудат и месо. But it's a very small portion of meat that they could get if they wanted it. Али тоа било мали пропорции на месо кои што можеле да се дадат. Within a week, they saw a difference. Само за една недела приметиле разлика. Not just the researchers. Не само истражувачите, not just the teachers. Не само учителите. The students noticed the difference. Дури самите ученици ја приметиле оваа разлика. There is something different in them. Нешто се случува во нив внатре. And they realized, I like school. И тогаш сватиле дека јас го сакам училиштето. A group of the students went to the leader of the school. Една група од ученици заминале кај директорот на училиштето. And they said, please don't ever let us go back to where we were. И го замолиле, немој да дозволиш никогаш да се вратиме на она што сме биле претходно. Keep it the way it is. Задржи го ова како што е. Now this was many years ago. Ова било пред многу години. The study is still going on. Ова истражување се уште се обавува. It's the most popular school in the whole state. Ова е сега едно од најпопуларните училишта во таа држава. They've got a waiting list of students who want to get into this school. Дури имаат листа на чекање на ученици кои што сакаат да дојдат во ова училиште. Because they realize one thing. Затоа што сватиле една работа. If we go here, ако одиме таму, they're going to take care of us. Тие ќе се грижат за нас. If we go here, ако одиме таму,
We're going to become successful. Ние ќе станеме успешни. And that's what they want. И тоа е она што тие го сакаат. Feed your children right. Храните ги вашите деца исправно.